Штип во моментов го има третиот бран на COVID-19. Позитивни се околу 340, а 579 граѓани се заглавени дома и се во изолација. Бројката на изолирани од вчера е зголемена за над 120 лица. Во моментов градот на текстилната индустрија со околу 7.000 работници во овој сектор е корона жариштето. Епидемиолозите и локалната власт алармираат дека секојдневните двоцифрени бројки говорат дека не само институциите треба да ги стават во функција сите капацитети, туку и граѓаните мора да дадат придонес. Со почитување на мерките, но и семејните пријателски дружби по дома или надвор да се избегнуваат. За сега не се планира затварање на градот, но одлуката за карантин ја носи Комисијата за заразни болести. Според мене, сметам дека овој момент се уште не се создадени услови за ново постување на полициски час, карантински викенд или што и да е во дел на рестрикција на движењето на граѓаните, но ова е моје мислење во овој момент. Не мора да значи дека тоа ќе биде став на Комисијата за заразни болести. Нема фабрика или институција каде што нема позитивен случај, со изолирање на контактите продолжува работата во нив. Останува препораката конфекциите да се затворат и вработените да одат на одмор, каде има регистрирано повеќе позитивни случаи, но за сега нема најава за нов масовен скрининг. Заразата во моментов доаѓа од 8 конфекции. Неколку од тие конфекции беа целосно затворени, а дел од нив беа делумно затворени или со работеа само со еден помал капацитет со оние луѓе кои што биле веќе тестирани и нивните тестови покажале дека тие луѓе се негативни, така што дел работат со одреден капацитет, дел беа целосно затворени, но при доаѓањето на тестовите на нивните вработени, они кои што се негативни, тие го продолжуваат работниот процес со тие граѓани. Во Штип за сега нема забележено прекршување на мерките од страна на угостителите или отварање на дискотеки, како што беше случајот со Струмица и Прилеп.